Poštovani dami i gospodo pratenici, gospodo kandidati za ministri. Da bi nam iskreni, ja sima podgotven govor. Pišan govor, kako što je red od koja se bira vlada, da se pogleda ona što vlada te go napravila porano, što projektira sega. No koja vidio deka kandidat za premijer, odnosno mandatar, čita star govor, si rekom nema smisla da čitam govor. Na vistina sakam da ve prašam moćni iskreno. Kada ja gledate razlikate u vaši od sjegašen govori i onovi od 2008. godina? Osme godina ti datum od. Isti prioriteti, isti projekti. Razlikate evo to što ključnite projekti, nikakva realizacija. Znači, nema realizacije. Ne govoram za teniski i futbolski igralište. Govoram za ono što uvetujete u krupnite investicije, u razvojot. Za hidrocentrali, za patišta, za železnici, za veštačke akumulacije i tako nad. Ona što go čini razvojom, tamo nema ništa. Pa barem da ni kažete dve rečenici, tri, zašto to ne je napravljeno. Tuku deka rabotite posveteno, deka ispolnite se, sve što vetuvate, realizirate, a ne slušnavte na vistina zašto ovije krupni raboti gi stavite vo vtor plan, a napravite projekte i realizirate koji što ne gi predvidovte se niti jedna programa. I ne sakam na vistina da gubam vreme da čitam zašto togaš toga ste go vetile, a denes ušte mnogo poskromno od toga što toga ste go vetile. No ne si. Sakam da je kažem da ću vidim moćne teško, ću vidim mnogo poteško svega od koliko dosih. Ne je to isti duj što beše do pre tri godine. Sami počustvujete deka to je moćna politička partija. Ne se slučilo do svega u naši od parlamentaren život jedna politička partija kako potencijalen partner koalicionen da bara da se anticipira vo nezinata politička soglasnost za participiranje vo vladata kako što to duj go napravi. Ама го направи зато што има оружје. А вие сакате да бидете премиер и на идната влада и тие услови ќе ги прифати. Сега за сега. Господин Али Ахмети рече во една прилика, го гледав на една телевизија, ова е почеток. А како ќе се одвиват работе, ќе видиме натаму. Бидејќи тие, на вистина, имат во рака моќно оружје. Втората работа која говори дека нема да ви биде лесно, не значи дека ве жалам, на вистина, него сакам да степенот на одговорноста да ја подигнете своја како премиер, како човек што ја води државата. Ја поделите државата, нацијата ја поделите на два дела. Како со нож. Оние што ве следат и оние кои ве критикуват. Тие што ве критикуват, како политички конкуренти или медиуми, ги затварат и едните и другите. Покажавте најдрско веднаш утре дента после изборите еден лидер на политичка партија кој за време на кампањата ве критикуваше жестоко и човекот и ден денес јавноста не знае зошто е таму, веројатно ќе дознае. Многу затворивте, веднаш, утре ден. Не може да кажете дека и за тоа парламентот, како пред малку, како Понти Пилак, си исправте рацете, вие немате партиципација во одлуката за хашките случаи, тоа парламентот. Сега мислам дека, како трето прашање, и кредибилитетот сериозно ви е нарушен. Дури немате ни целосен легитимитет. Еве ќе кажам, спомнаа некои мои колеги. Ако да речем, имавте огромна предност во 2008 година, сега таа предност е стопена. Изворот е на податоците што ќе ги прочитам Државната изборна комисија. Значи, ако ВМРО и коалицијата на овие избори освои 438.135 гласа, СДСМ и коалицијата и опозиционите политички партии вон парламентарни освоија 448.541 гласа. Тоа е некаде нецели 11.000 повеќе. Значи, е па еве соберете ги. Земете го извештајот на ДИК и соберете ги. Ќе ви кажам, ако е дозволено да разговараме вака. Значи, а не е различна ситуацијата многу и кај албанскиот политички кампус. 115.095 има ДУИ, а 121.502 имат парламентарните и вонпарламентарните партии, условно речено, кај граѓаните од албанска етничка
etničko poteklo. Бидејќи директно ме праша колегата Николовски, ќе кажам, влада ВМРО прави од две причи. Првата е што Донтовата метода при распределбата на мандатите е немилосрдна и за големите политички партии во услови кога имате една изборна единица. Сосема друга ќе биде приказната. И второто, оној скандалозниот избор во диаспората со 500 и кусур гласа да се седи во пратеничките групи, во мандатот. Тоа е вистината. И тука е тајната зошто ВМРО прави влада. Но не се. Сакам искрено да ве прашам. Ако веќе огромен дел од проектите кои ги предложивте, не ги реализирате, дали сте подготвени да излезете пред македонската јавност и пред ова собрание и да дадете политичка и материјално-финанска гаранција дека ова што денес го говорете и што пишува вашата програма ќе го реализирате. Мислам на следново. Направите еден преседан во македонската политика, па излезете јавно кажете, ова што го ветив ќе го реализирам. Ако не го реализирам, нема повеќе да се бавам со политика. Ако не го реализирам, па знам дека е тешко, него говорам условно, одговорен политичар така би говорил. Ако не го реализирам, ќе ги вратам платите и заработувачката за 4-те години. Тоа е сериозен однос кон граѓаните. Да ви кажам искрено, ако сте подготвени вие да излезете пред собранието да гарантирате, исто онака како што побаравте гаранција од пратениците, односно за лојалност, да подпишуват меници, така ли е господин Павле Трајанов? Не. Да подпишуват меници за лојалност, ако не се лојални, ке им се земе куќата и станува. Ајде вие гарантирате пред македонската нација и граѓаните на Република Македонија дека ќе ги реализирате проектите. Ќе гласам за вас, еве јавно говорам. Ако тоа го направите. Шо мислите, лоша идеја? Дека имате сомнителни намери и за овој мандат, ќе илустрирам само преку неколку примери. Велите во јавноста, тим што победува не се менува. Ве молам и покрај онакви скандали на 20 министри, тако неодговорно однесување, жртви, последици, огромни, говорам за министерот за внатрешни, министерот за транспорт и врски, вие не ги исклучувате од тимот и понатаму ги вклучувате во тимот. Според тоа, суштината на паролата «Тим што победува не се менува», мене ми личи на нешто друго. «Тим што прави пари не се менува». «Тим што прави пари за кампања, за корупција на граѓани не треба се менува». Знаете што, ако во ова алке, во овој синџер, од министрите кои што ги контролира ВМРО ДПМНЕ, отсутствува само една алка, може да дојде дури до вас во еден период. Ке се најде некој како Ване Цветанов, ке излезе, па ќе каже. И тогаш директно ќе допре до вас. И тоа е многу опасна работа. Значи, не се работи тим што победува, ја не знам кого победи овој тим, освен Македонија. Погледнете понатаму што се случува со распоредот на ресорите. Не говорам дека е лошо. Европските интеграции и одбраната, НАТО и така натаму, тоа е дадено во раците на ДУИ. Мислам дека е добро. ВМРО ДПМНЕ покажа дека нити сака, нити знае тоа да го направи. Ама полиција и финансии не давате за жива глава. Груевски без полиција не може. Тука нити еден ресор во рамките на полицијата не дозволува тој на друга страна да мрне. Ама овдека НАТО и Европска Унија, бидејќи онака тог тежок, жежок костен во рацете на Груевски, ќе го префрли на друга страна. И која сум тука искрено сакам да подлечам дека очекувам многу од вице-премиерот за европски интеграција. Ако е така посветена како што јавно демонстрираше подготвеност, а е компетентна, стручна и така нато, мислам дека ќе ја доближи Македонија до аспирациите за евроатлантска интеграција. Не помалку и од министерот, нешто помалку заради неговата трансформација за одбрана во рамките на НАТО. Не знам на што се должи, но еве, сепак тоа си е лична одлука на секој. Значи, може на вистина
da se sluči čuda, pa premijero da odstapi od resorite što ih kontrolira VMRO policija i oni je što nose pari. Moj od kolega ilustrativno govoreše mnogo i ne sekam da se povtoruva, mislim, mnogo, mnogo konkretno. No, sakam da kažem deka ako na, se sluči da nejeden od ovije resori ne funkcionira vo ramkite na očekuvanjata na premijerot, baš bi sakao da vidam da razreši nekoj ministar. Pokažavte deka gi štitite ministrite, a ne varate odgovornost od nikoj koji što raboti nadvor od ustavot i zakonot i koji što neodgovorno se odnesuva. I konkretno i posledno za mojite kolegi pratenicite od FMRO DPMN. Samo ke ve podsjetam na jedna, na jedan antologijski stav i izjava za vas pretpostavljam na najgolemiji od broj poznat Jim Garrison, to je javni ovinitel vo Sjedinjenim Amerikanskim Državi koji što se sprotistavi во тоа време на така наречената Воренова комисија која што ја водеше истрагата околу убиството на Джон Кенеди. И тој во завршниот збор покрај другото рече: патриот е само оној кој во секој момент е подготвен да ја брани собствената земја од собствената влада. Предпоставувам знаете зошто ја изговори таа реченица. Значи, тој водеше жестока битка со Вореновата комисија за вистината да излезе на видело. Сакам само како потикнување и навраќање една потврда исто така на еден писател и публицист, Марк Твен, кој вели патриотизмот подразбира подршка на својата земја секогаш, а на владата само тогаш кога тоа го заслужува. Можеме ли малку да се инспирираме? Затоа сакав на крај пораката. Владата си ја бира парламентарното мнозинство. Меѓутоа, немојте крајно некритички кон сите луѓе кои што се кандидати за министри. Затоа што на крај не можеме нашата основна одлука што имаме да бидеме не само контролор врз извршната власт, туку како представници на граѓаните не можеме соодветно да ги представиме, да ги застапуваме. Господине мандатар, јас уште еднаш сакам да замолам. Дали би се согласиле пред јавноста да дадете една таква изјава дека ова што го говорите ќе го реализирате во програмот и во вашето експозе, а доколку не, ќе поднесете и политичка и материјална финансиска одговорност. Ако е така, еве ветувам и јас ќе гласам за вашата влада. Благодарам. Благодарам.